Колешке Прентовиќ, ова го кажувам токму затоа што се грижам и џигарот ме боли кога гледам што и се случува на Македонија. Затоа што нема човек на кој што Македонија му е при срце, а да биде индиферентен на овој пустош по сите основи кои што и се случува на Македонија, а каде што фамилија Заеви станува најбогата фамилија во државата, тајкунска тотално. Госпоѓо Прентовиќ, кажете ми, што имате направено вие во Кисела Вода? Огромна општина, 50, 60 илјади луѓе. Еве, 3 години, 4 години сте власт. Дали имате една шајка заковано во Кисела Вода? Нема ништо, госпоѓо Прентовиќ. Имате ли нешто направено во Драчево, 20 илјади луѓе? Имате ли во Припор направено нешто? Имате ли нешто во урбаниот дел? 1 метар асфалт немате направено у Кисела Вода. Општа катастрофа. Претходно се правеа булевари, имаше проекти, реконструкции и слично. Ви благодарам. Соња Мираковска, реплика. Исто како и во цело Скопје. Зеро. Зеро.